443 матуранти од Штип од петок ја започнуваат неделата на матурски прослави. Први се матурантите од ДЕМУТ Сколе Нехтенин. Матурската вечер ќе ја прослават во хотелот Оаза, со претходно традиционалното матурско дефиле од плоштадот до хотелот. Следува матурската прослава на Средното општинско училиште гимназија Славчо Стоименски на 19 мај. Исто така и тие ќе прославуваат во хотел Оаза. Потоа на 20 мај е Средното општинско училиште Димитар Мирашчиев, кои ќе ја прават матурската прослава во хотел Изгрев. И завршно на 21 мај е последната матурска прослава на Средното медицинско училиште Јане Сандански. Деновиве со матурантите се реализираат така наречените советодавни средби со претставници на СВР Штип, со цел матурските вечери да поминат во најдобар ред. Секоја матурска прослава значи и примерно однесување на учениците, безбедност и така натаму, и сето тоа е во организација на Секторот за внатрешни работи Штип, кои што се задолжени за советување на средношколците, односно на матурантите, да се однесуваат како што треба, за да матурските поминат во најдобар ред. Неделата на матурски вечери ја заокружуваат матурантите од Средното музичко училиште Сергеј Михајлов на 22 овој месец.